По 17 октомври СДСМ најави поголем ангажман за подигање на свеста за вакцинација против ковид, како најефикасен начин за справување со пандемијата. По победата во недела, локалната власт, предводена од СДСМ, ќе работи на зголемена агитација во круговите на пензионерите за нивно вакцинирање против инфекцијата со ковид-19. Иако досегашната вакцинација даде ефект, постои група пензионери што сѐ уште нема примено вакцина против ковид-19, а кои спаѓаат во категоријата на загрозени поради присуството на хронични заболувања. Со нашиот проект предвидуваме активирање на волонтерска служба која ќе врши посета на домаќинства со стари лица, ќе им се дели информативен материјал за добробитта од вакцинирањето, а во случај да се изрази подготвеност за примање на вакцина, ќе ги известат надлежните органи за посета во домовите на тие лица.